Џесика Палашовска признава дека песната „Една е Македонија“ ја одбележува не само неа, туку целата нејзина кариера. Таа за скоро време најавува нова песна со видеозапис. Ајде нека пукнат сите душмани, тие што не делат многу векови. Сите Македонци, Боже, сонце, сонија, една да е Македонија. Ајде нека пукнат сите душмани, тие што не делат многу векови. Сите Македонци, Боже, сонце, сонија, една да е Македонија. Минатата година останува забележана по нејзиниот голем хит за кој направи видеозапис, песната „Една е Македонија“ од младата битолчанка Џесика Палашовска. Таа е презадоволна од оваа песна со оглед на фактот која е доста барана и пеана надвор од нашата земја. Па „Една е Македонија“ мислам е дека песна која што ме одбележува, не само мене, мојата кариера мислам дека ја одбележи. Многу сум задоволна не само од видео спотот и од прифатеноста на публиката, значи веќе ја пеам и на моите настапи. Ја бараат. Да, ми ја бараат, така да сум задоволна од тоа како е прифатена од публиката. Џесика неодамна во студиото на Импродукција ја промовираше нејзината нова песна која носи наслов „Дојде денот“, свадбарска песна во која, како што вели таа, ќе се пронајдат многу девојки. Тоа е една моја особено драга песна, се вика „Дојде денот“, во која што мислам дека ќе се пронајдат многу млади девојки, особено оние кои што се спремни за венчавки, веридби и така натаму. За следниов период таа најавува нова песна и видеозапис. Дојде денот мој, невеста да бидам, ти по мене, мајко моја.